Почитувани гости, драги пријатели. Денес, 20 април, е ден на социјалдемократијата во Македонија. Денес е ден роден ден, 20-ти поред на Социјалдемократскиот сојуз. Ви благодарам што сте вечера со нас, што дојдовте и изразивте почит кон нашата партија. Најголемиот дел од вас е токму луѓето кои во овие 20 години ја создаваа историјата на СДСМ, но и историјата на Македонија. Вие подобро од било кој друг. Знаете колкава е одговорноста да се биде во првите редови под знамето со жолта петокрака и црвена ружа. Да се биде силен и доследен, не само во победите, туку и во поразите. Не само кога си на власт, туку уште повеќе кога си во опозиција. Да се издржат сите закани и притисоци и да се остане гордо исправен. Токму заради тоа, заради вашата верба и доверба, ви ја искажувам мојата наискрена благодарност. Горд сум што овие 20 години чекорев заедно со вакви луѓе. Драги сопартици, ценети гости, во изминативе две децении парламентарна демократија во Македонија имало и има многу политички партии. Вечева пред вас нема да зборувам за работите што се заеднички за сите нив. Вечева сакам да говорам за тоа во што е и по што е Социјалдемократскиот сојуз различен од другите. Ние од СДСМ никогаш не бегаме од одговорноста, без разлика на ризикот и на политичката цена што мора да се плати. Ние не враќаме мандати и не се чуваме за подобри времења. Ние не калкулираме, не се шверцуваме низ историјата и не бегаме од своето место во неа. Во изминативе 20 години, СДСМ беше 10 години на власт. Прв пат во периодот од 92-та до 98-та и вториот пат од 2002-та до 2006-та. Кој владееше со оваа земја во другите 10 години? Гледајќи ја црната пропаганда на власта, изгледа никој. Луѓе без име и презиме, со црни дупки во помнењето, подготвени да се ги фалсификуваат и собствените биографии и историјата на државата. Социјалдемократскиот сојуз носеше бројни, важни, но истовремено многу тешки одлуки за овој народ и оваа држава. И за сите тие одлуки, правилни или погрешни, и без разлика колку биле непопуларни или колкава политичка жртва предизвикувале, стоиме и денес со целокупната наша одговорност. Не лажеме, не измислуваме изговори, не ја префрламе одговорноста на никој друг. Никогаш од мене ниту сте слушнале, ниту ќе слушнете. Дека за некоја тешка одлука ќе се правдам дека не сум знаел ништо. Дека не е моја, туку на председателот Глигоров или некој друг. Никогаш од мене или од било кој друг член на СДСМ не сте слушнале дека толку критикуваниот закон за приватизација беше целосно изработен и во прва фаза изгласан во времето на владата на Никола Клюсев. Нема министер од редовите на СДСМ, а ги имало многу, кој за важна владина одлука ќе ви каже дека не се сеќава ништо, или дека за функционирањето на органите во состав на неговото министерство не знаел ништо и затоа не носи никаква одговорност. Никола Груевски беше министер во владата на ВМРО ДПМН од 98 до 2002. Кој е неговиот одговор на прашањето? Каде беше и што застапуваше кога во 2001-та неговата влада и партија излегува со иницијатива за поделба на државата и размена на население? Не се сеќавам ништо, не знам ништо. Кој е неговиот одговор на прашањето каде беше и што правеше како министер за финансии кога се одлучуваше за најкриминалната приватизација во историјата на Македонија, продажбата на Окта? Ја пропуштив таа седница,
Не знам ништо. Кој е неговиот одговор на прашањето за криминалот во царината, орган во надлежност на неговото Министерство за финансии? Не знам ништо, не се сеќавам ништо. Кој е неговиот одговор на прашањето за предлогот на Нимиц, Република Македонија во заграда Скопје? Предлог кој јас и тој, заедно, како председател и премиер, го прифативме пред самитот на НАТО во Букурешт. Не сум прифатил ништо, не знам ништо. Кој е неговиот одговор на прашањето за криминалните процедури и тендери за спомениците на плоштадот во Скопје? Не знам ништо, тоа се одлуки на Општина Центар. Почитувани гости, драги пријатели, ова е огромна, ова е суштинска разлика. Има луѓе што превземаат одговорност и луѓе што бегаат од одговорност. Има луѓе што носат и стојат зад своите одлуки, и луѓе што се плаша да ги решаваат проблемите и секогаш вината ја префрлаат на други. Ја споменам уште една, многу битна разлика. Минатата година во јуни, ВМРО-ДПМН ја одбележуваше својата 20 годишнина. Целата македонска јавност беше шокирана кога премиерно слушна дека Љупчо Георгиевски не бил основач на партијата. Од луѓе кои си ги преправаат своите биографии, од луѓе што ја фалсификуваат историјата на собствената партија, од луѓе кои не знаат и не се сеќаваат на ништо. Каква објективност, каква честност можеме да очекуваме кога се работи за историјата на државата? Никаква. На што сме сведоци секој ден. Ја меса таа историја како да е пластелин, лажат и измислуваат се и се што без било какво чувство на срам и одговорност. Во Социјал-демократскиот сојуз тоа нема никогаш да го дозволиме. Никола Поповски денеска не е член на раководните структури на партијата. Активен е во јавноста, пишува и колумни во кои често пати упатува критики кон политиките на СДСМ. Со некои од тие критики се согласувам, со некои не. Но никој не смее да го оспори фактот дека Никола Поповски беше еден од основачите на СДСМ, првиот секретар на партијата, подоцна и нејзин подпредседател. Човек што даде огромен придонес во градењето и јакнењето на оваа партија. И секој член на СДСМ има должност и обврска со почит да се однесува кон овој човек. Денес беше поканет и Благој Ханџиски. За жал не е тука вечер. Независно каде и какви политички ставови застапува денес, никој нема да го промени ни избрише фактот дека Ханџиски беше меѓу основачите на СДСМ. Тоа важи и за секој друг поранешен или сегашен член на оваа партија. Тоа е разликата. Ние собственото минато го почитуваме и од него не бегаме. Го носиме својот крст на одговорност за се што сме направили. Почитувани гости, драги пријатели, како народ и како држава повторно сме соочени со тешки предизвици и проблеми. Проблеми што мора се решаваат и тоа веднаш. Сиромаштијата и невработеността се на рекордно ниво. Странските инвестиции никаде ги нема. Економијата е во колапс. Сведоци сме на илјадници и илјадници трагични човечки судбини. Кога луѓето не може да си ги прехранат семејствата, не може да си ги школуваат децата, кога не може да го платат лекот за болеста на најблиските. Долговите на државата кон странство и кон стопанството се зголемуваат секој ден. Тоа се долгови што ќе ги враќа овој народ, секој наш граѓанин. Македонија е држава на криминал, корупција и насилство. Институциите се партизирани, многу често и приватизирани. Фамилијата ни ја киднапира државата и не држи сите како нејзини заложници. Нема демократија, нема правда, нема закон еднаков за сите. Секој кој мисли поинако од власта е непријател, предавник, странски платеник. Македонија е земја без дефинирани цели кон кои се движи,
без јасна перспектива и иднина. Само до пред десетина години ни беше понижување да не споредуваат со Бугарија и Романија. Ги жалевме Србија и Хрватска заради воените страдања и економската пустош низ која минува. А каде се денес тие? Каде сме ние? Денес Албанија е членка на НАТО. Земја градилиште со преку 6 милиарди евра странски инвестиции за само 3 години. Најлошо од се е што во овие 5 години преродбенички инженери се изместија сите критериуми и стандарди. Ненормалното стана нормално, погрешното стана правилно. Убеден сум дека на огромното мнозинство наши граѓани, вклучително и на голем дел од поддржувачите на владеачката партија, им е сосема, им е кристално јасно дека овој кошмар и лудило мора да бидат запрени пред да биде предоцна. Пред да ја поминеме линијата после која нема враќање назад. Клучното прашање во Македонија денес е не дали, туку како и кој да го направи тоа. Почитувани граѓани, нема кој друг. Ова е работа која мора вие да ја завршите. Ова е ваша држава, се работи за вашата судбина, за иднината на вашите деца. Како? Како да се направи тоа? Се знае. На избори. Еве го 5 јуни, еве ја шансата. Нема криење, нема бегање, нема плашење. Во овие 45 дена добро размислете. Дали сакаме нови работни места за нашите деца? Дали сакаме помалку сиромаштија и подобра економија? Дали сакаме повеќе пари за здравството и образованието? За социјалата. Тогаш мора да обезбедиме нови, многу поголеми, значајно поголеми странски инвестиции. На Македонија е потребен свеж капитал. Капиталот не доаѓа во земја без јасна и сигурна иднина. Затоа мора да станеме членка на НАТО. Затоа мора да ги почнеме преговорите со Европската Унија. Затоа мора да најдеме начин да го решиме спорот со Грција. Економијата нема да тргне напред ако постојано го зголемуваме бројот на вработени во администрацијата, а го намалуваме бројот на вработени во стопанството. Ако државата наместо сервис на граѓаните и фирмите станува нивниот главен товар, вреќа без дно. Затоа мора да се намали јавната потрошувачка, а парите да се насочат назад повторно кон стопанството. Во Македонија мора брзо и радикално да се променат приоритетите. Наместо споменици и музеи, наместо тениски игралишта и градски плажи, да се градат фабрики, патишта, болници. Криминалот и корупцијата нема да бидат победени во оваа земја, се додека законот не важи подеднакво за сите. Политички мотивираната и селективна правда е неправда. Нам ни требаат суди што ќе судат по закон, а не по политичка нарачка. Почитувани граѓани, добро размислете. Дали сакаме да продолжиме да живееме во страх, под закани и притисоци, или да бидеме слободни луѓе во слободна земја? Дали ќе дозволиме и понатаму да ни го подценуваат здравиот разум, нудејќи ни преку реклами лажна стварност и преку фасади зад кои се кријат пералници за пари? На 5 јуни не одлучуваме за тоа дали ВМРО ДПМН ќе остане или СДСМ ќе ја превземе власта. Одлучуваме дали нашите животи ќе останат вакви какви што се или ќе се променат. Дали проблемите во оваа држава, кои се наши проблеми, дали проблемите на државата, кои се и наши проблеми, ќе се решаваат или не? Дали ќе продолжиме да тонеме во оваа кал или ќе тргнеме напред? Влогот е голем, огромен. И затоа јас верувам, јас сум убеден, јас знам дека народот ќе ја донесе вистинската одлука на 5 јуни.
Драги мои сопартици, ќе ми дозволите и нешто сосема лично. Во политиката сум 20 години. Поминав ни се и се што. Имаше и убави и тешки моменти. И победи и порази. И правилни и погрешни одлуки. Ја превземам одговорноста за се што сум правил. За секоја моја одлука. За сите мои грешки јавно се извинувам. Совеста ми е чиста, затоа што во дадените околности и со сознанијата со кои што сум располагал, сум мислил дека така е праведно. Една работа знам. Една работа знам, дека секогаш кога оваа држава имала некој тежок проблем, нешто што морало да се направи, а не било популарно, кога многумина други се тргале настрана и не сакале да се изложат на ризик, јас сум бил тука. Се знаеше. Се знаеше дека приемот во Обединети нации под времената референца поранешна Југословенска република Македонија е неправеден и навредлив. Ама мораше се направи. Заради тоа да имаме држава и да имаме иднина. Се знаеше дека времената спогодба од 95-та, промената на знаменто и уставот се удар на нашето достоинство. Ама мораше се направи. Македонија мораше да обстане и под ембарга, и под санкции, макар ги кршеле. Се знаеше дека приватизацијата во Македонија, како и во секоја друга држава, ќе биде тешка и со сериозни последици, ама мораше се направи. Во 2001-та рамковниот договор беше изнуден со оружје, ама токму поради иднината на оваа држава, мораше се постигне. Јас од ризици никогаш не сум бегал. Толку колку што сум можел и така како што сум знаел, сум ги решавал проблемите на оваа држава. Благодарение. Благодарение на довербата на граѓаните на оваа земја. Ги вршев највисоките државни функции. Председател и премиер на Република Македонија. Има ли поголема чест? Има ли поголема гордост и признание за еден човек? Јас повеќе право на лични амбиции во политиката немам. Јас имам само обврска и долг кон овој народ и оваа држава. Токму поради тоа, пред две години се вратив на челната позиција во Социјал-демократскиот сојуз. Затоа што и тогаш, а и денес уште повеќе знам, дека оваа политика на Груевски, ВМРО, ДПМНЕ е погубна за оваа земја. Оваа политика мора да се порази, пред таа да не порази сите нас, и како народ, и како држава. И знаев дека тоа не може да се случи без консолидиран, силен, обединет социјал-демократски сојуз. Горд сум со она што го постигнавме во овие две години. СДСМ денес е партија подготвена да ја побара
и да ја добие довербата на граѓаните на оваа земја. Спремни сме, одиме на победа. Драги пријатели, со агресивната и континуирана скапо платена пропаганда, ВМРО-ДПМНЕ успеа да создаде низа вештачки стереотипи кои немаат никаква врска ниту со вистината, ниту со реалноста. Например, знаете ли кој политичар има најдолг стаж во владите на Независна Република Македонија? Не сум јас. Тоа е човекот што ништо не знае и ништо не се сеќава. Никола Груевски. 9 години. 4 години како министер и 5 години како премиер. После 9 години власт, Никола Груевски пред неколку дена на јавна трибина изјави дека овие избори и се потребни на Македонија за да се спасиме од Бранко Црвенковски. Замислете, актуелниот премиер оди на избори, бара нов мандат, не за да реши некој проблем на државата, не за да ја намали сиромаштијата или невработеността, не за да ја подобри економијата, здравството, земјоделието, туку за да ја спасува Македонија од опозиционерот Бранко Црвенковски. Тешко на државата и на народот, ако премиерот, човекот кој има целокупната власт во своји раце, единствено се раководи од своите лични фрустрации и комплекси. Во овие 5 години црна кампања направија повеќе спотови за мене, отколку што ги има било која музичка звезда од овие простори во целата своја кариера. Безброј пресконференции, изјави, сообщенија, огласи, плакати, флаери, графити. Ние сме првата земја во светот каде власта организираше протести пред опозицијата. Ние сме првата земја во светот каде власта бара оставка од шефот на опозицијата. 5 години, секој ден, буквално според слоганот 24/7, од уста не ме вадат. Не го кажувам ова за се жалам, уште 5 пати по толку ќе ги издржам. Го кажувам за да видиме со каков човек си имаме работа. Премиер, народот чека решение од него, а тој ќе го спасува од мене. Епа, господине Груевски, од денес немате потреба да ја спасувате Македонија од Бранко Црвенковски. Јас нема да бидам дел од идната власт во оваа земја. Не заради вас и вашите пусти желби и ноќни кошмари. Туку заради тоа што таков договор во Социјалдемократскиот сојуз имавме уште од денот на моето враќање. Затоа што ние сме одговорна партија. Затоа што сме свесни дека на новите предизвици со кои се соочува земјата треба се спротиставиме со нов тим на луѓе. И сега, откако тоа прашање конечно го затворивме, ајде сите заедно да се зафатиме за поважната работа. Ајде сите заедно да ја спасиме Македонија од Никола Груевски и неговата преродба. Ајде да ја дадеме шанса на Македонија за нов почеток, за нова енергија, за придвижување напред. Проблемите на оваа земја ни се добро познати. Ајде да ги избереме луѓето кои со своето знаење, со своето искуство, со својот личен кредибилитет
представуваат гаранција дека тие проблеми можат успешно да бидат решени. Почитувани граѓани, денес во името на Социјалдемократскиот сојуз соопштувам дека наш кандидат за премиер на Република Македонија е Радмила Шекеринска. Радмила Шекеринска е личност која е синоним за успешни евроинтеграции на нашата земја. Со углед и авторитет не само во Македонија, туку и во Брисел и во Вашингтон. Ако некој знае и може да го трасира вистинскиот пат до нашето членство во НАТО и Европската Унија, тоа е Радмила Шекеринска. Во 2008 таа имаше лична доблест да поднесе оставка по поразот на парламентарните избори. Некои побрзаа да го протолкуваат тоа како сигнал за нејзино пасивизирање и повлекување од партискиот живот. Напротив, остана секогаш во првите редови, секогаш доследна и посветена. За ова време и за овие предизвици со кои се соочува Македонија, Радмила Шекеринска е вистинската личност за премиер. Истовремено, сакам да ги соопштам имињата на три личности кои во идната влада ќе бидат нејзини најблиски соработници. Личности со успеси за себе, со професионални и морални квалитети, и што е најважно се со силна желба и решеност да ја направат Македонија успешна земја. Зоран Заев, Зоран Јовановски, Стево Пендаровски. Радмила, повелете заедно со твојот тим на сената.